Учениците од Средното стручно „Коле Неделковски“ практична настава ќе имаат во познати европски компании. Проектот ќе се изведува со грант од програмата за европско образование Еразмус Плюс. Практичната работа за околу 40-тина средношколци е планирано да се изведува во Шпанија и Турција. 20-тина од нив, од угостителскиот смер, своите знаења ќе ги унапредуваат преку престој во познат хотел во Барселона. Останатата половина пак, од електромашинската струка, практична работа ќе има во фабриката Бош во Турција. За реализација на проектот, училиштето доби грант од околу 90.000 евра. Секој ученик таму ќе има ментор кој што е директно вработен во институцијата каде што ќе бидат. На тој начин ќе можат посигурно да осетат атмосферата, начинот на работата, да видат со што ќе се судрат, значи секоја својата бранша. Угостителите ќе видат современи начини, методи на угостителски објекти, кујни и така натаму, додека од електромашинската струка, техничката струка, нели, директно ќе се запознаат со новите методи на автоматизација, производство, изработка на електрични уреди и така натаму. Проектот преку програмата Еразмус Плюс, вели градоначалникот Шодиев, е одлична можност средношколците да се стекнат со добра практична настава. Проектот инаку се изведува во соработка со локалната самоуправа. Градоначалникот вели дека неговото одобрување е доказ за тоа дека училиштето ги следи модерните наставни трендови. Една година училиште има добиено проекти во вредност од повеќе од 100.000 евра. Тоа говори за свесноста, за ориентираноста и за начинот на кој што работи менаџерскиот тим на ова училиште. Гледате дека таму се одвиваат континуирано проекти, кои што проекти се исклучително за образовниот процес, односно исклучително за работењето со учениците и помеѓу учениците. Во ноември годинава е предвидено учениците од „Коле Неделковски“ да заминат во компаниите во Шпанија и Турција. Практичната настава е предвидено да трае околу 3 недели.